Едно добрите нешто, кое што им се случи на нашиот народ и на нашата земја, е еден тава. Со својата новина, ше реко ликос, разноликос, кое што зрачи, навистина ги збогатува содржините во сите наши домови. Дури за нас политичарите знае и добро да мавне, а знае и да испрезентира тоа што е добро за граѓаните, за државата. Јас верувам дека ќе продолжи вака да пркоси на тешкото време за медиумите, пред се од финансиски аспект, знаејќи дека доаѓа подобро време. Ние сме свесни дека медиумите со сите своји професионални аспекти, пред се на сите оние звучни имиња кои што проведуваат и по овој нов медиум во нашата земја, Еден ТВ, заслужува да си го најде местото под сонцето, заради тоа што не само што носи нов квалитетив на живеење воопшто во Република Северна Македонија, туку продуцира и кај другите медиуми дополнителен позитивен притисок да го зголемуваат својот квалитет. Убавината која што остава впечаток кај мене е тоа што не штедат средства и ресурси да создадат нешто ново, да го збогатат секојдневието на граѓаните, кои што знаеме во нашата земја дека во голем процент сака да ги следат медиумите. Сакам да апелирам, честитајќи го овој прв роден ден на Еден ТВ, да апелирам да продолжат во тој дел, да ги охрабрам дека ќе има се повеќе можности во државата за да бидат дополнително мотивирани тие што работат и создават, тоа се новинарите, но и уредниците и собствениците на самата телевизија. Убеден дека сето тоа е од необходна драгоцена важност за едината на нашата земја. Без седмата сила, без сериозни медиуми, не може да кажеме дека имаме и слобода и демократија. Среќен први роден ден, Еден ТВ, ви посакувам само успех и задоволство во работењето.